Znači, od medicinski aspekt, ako ekonomski može da se izdrži, apsolutno ne, бидејќи кај нас кафаниве и кафичите и во вториот и третиот бран беа место каде што народот под наводници ќе кажам природно се имунизираше. Меѓутоа многу од тие природно имунизирани денеска веќе не се меѓу нас или имаат тешки последици, значи по мене мерките треба да се прават да се спречи ширење, а не од сега слушам ќе почекаме, овој број е мал, кој ќе се зголеми, тоа ќе направиме мерки. Тие мерки се мислам за доценти. Значи треба да се вратиме на повторна кампања и за вакцина и за заштита. Луѓето заборава да носат маски. И навистина не знам ова со рестораните, со свадби во затворен простор, кафичи дека ќе влие и ние ќе имаме фактички овој четврти бран ќе дојде кај нас како четврти или како продолжеток на овој трет што го кажавме. Односно очекувам да имаме покачување до кај 1000 случаи, не се надевам не повеќе, значи ќе биде на два грба камила, кај што едниот врв ќе биде во септември, почетокот на септември или кога беше крај на август, а вториот ќе биде некаде почетокот на ноември. И дека до нова година повторно ќе се смири таа состојба.